Секоја прва недела по Великден, главна дестинација на 600 пензионери од цела Македонија име Виница, малото градче со широко срце, кое традиционално празникот Свети Тома го слави како ден на луѓето од третото доба. Почитувањето на традицијата и негувањето на овие големи празници е она што ја буди колективната духовна свест и она што не обединува како луѓе, порача првиот човек на Сојузот на пензионери на Македонија Аргировски. Доживување што ретко кој го има во, и ние сме се моментално пример за младите генерации како треба да живеат и како треба да го тоа богатство на пријателство, богатство на меѓусебна почит да го тоа преминуваат и младите генерации. Бидејќи без тоа нема иднина. Не треба да бидеме да живееме еден покрај друг, туку еден со друг. Тоа е иднината и за нас како Сојузот на пензионери на Македонија. Мислам дека тоа е едината и на нашата држава. Посебно ми е драго што присуствуваат пензионери и сдруженија од цела Македонија, почнувајќи од Ресен до Куманово, од Скопје до Девделија, од Берово до Велес и така натаму. Така да на оваа манифестација сме дури изненадени. Имаме преко 600 присутни пензионери од сите краишта на Македонија. Во рамките на манифестацијата Томина недела се спроведе избор на најатрактивното великденско јајце, а во тесна конкуренција првите три места ги поделија пензионерките од Штипи Велес и за нив Општинското здружение од Виница обезбеди и пригодни награди.